Самоубиство и самопогреб во Русиново. Одлучен во својата намера да си го одземе животот, 31-годишниот Делче сам си го ископал гробот во семејната куќа под скалите, влегол во него, го затворил со штици и пур пена, а за да не се предомисли во самоубиствената намера, и нозете си ги залепил со пур пена, за потоа да испие неколку шишиња со отровна киселина. Колку време му требало на несреќното момче да си го ископа сопствениот гроб, каде ја носел земјата и кога легнал во гробот, воден од помрачената свест и само со една мисла, ништо да не го поколеба за да го заврши животот, не се знае. Ова сведоштво на неговите соседи го потресе Русиново, но пред се неговото семејство, кое четири дена со помош на беровската полиција трагаше по исчезнатиот Делче, не претпоставувајќи дека нивниот син и брат лежи под штиците во дупката под скалите на новата куќа на Делче. Причината зошто Делче, кој бил професор по музичко во осмолетката во Русиново, се решил на ваков начин да си го заврши животот, останува енигма, но денеска сѐ погласни се шпекулациите дека тој се разочарал од неодамнешниот развод со сопругата, која ги однела двете малолетни деца со неа. Од СВР Штип потврдуваат дека се работи за самоубиство, а безживотното тело на несреќното момче го пронашло семејството вчера доцна попладнето. Ова е прв ваков случај на самоубиство во регионов.